Драги мои, верувам дека имате уште малку внимание кое ќе биде доволно за да на крај ви кажам како ја замислив оваа наша мала, но многу важна емисија. Зошто ни се контравести? Ајде да бидеме реални. Ајде да бидеме реални. Живееме во брз свет, вести имаме колку сакаш. Информацијата се пренесува брзо. Без малку палета. Добро, добро, не е побрзо од нов кинески воз. Така. Но, факт е дека сме претрупани со информации од кои некогаш се чувствуваме многу празно и искористено. Баш како македонскиот буџет. Пред да се појави Кире Наумов. Фала, Кире. Затоа оваа емисија ќе ја представува борбата против токму тие информации. Контравестите на моменталните вести се всушност вистинските вести. Ние сме во Трета светска војна против, запомнете, лагите, манипулациите, говорот на омраза, предрасудите, нетолеранцијата, дискриминацијата. Нашето единствено оружје се хуморот и сатирата. Наша единствена цел, покрај перењето мозоци, нормално, е поттикнување на критичкото размислување и елиминација на стравот кај граѓаните. Значи, елиминација на стравот кај граѓаните. Нашите контравести ќе бидат оној сив простор низ кој сите заедно ќе танцуваме, од бело кон црно и обратно. Со нашите контравести ќе се обидеме да им пркосиме и да им водиме контра на сите оние кои упорно не убедуваат дека белото е црно, а црното е бело. Ним ќе им покажеме дека помеѓу има и нешто сиво. На пример, сива маса. Абе, не, е, таква сива маса. Контравестите ќе се обидат за прв пат да го обелат образот на сето што претходно го носеше префиксот контра. Се сеќавате? Контрапротести. Е, така. Контрапротести. Види. Контракампови. Контрактори. Не, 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 дај ми црвен. Ета, е тоа. Ние веруваме во слободата на говорот и таа слобода ќе ја искористиме во ова наше шоу, освен ако Саки не рече поинаку. Во ова шоу никој нема да биде, ама никој, запомнете, никој нема да биде имун на критика. Никој нема да биде поштеден без разлика на партиската припадност или политичката идеја, освен ЛДП. Добро, и Соединетите Американски Држави. Затоа што ни е важно вашето внимание и вашата поддршка, пред се за да може да извлечеме повеќе странски пари и да продолжиме да живееме низ етерот во Македонија. Ние нема да собираме по 150 денари за регистрација, кој што прави некоја лева партија, освен нормално ако некој не не тужи за душевна болка, но да се надеваме дека тоа нема да се случи. Не, мислам, не за партијата, мислев на тужбата. Партијата нема да се случи тоа. Хуморот е она што ни е потребно, драги мои гледачи. А има толку многу материјал за него, толку многу што низ овие наши контравести ќе ви помогнеме секоја недела, знаеме дека се бањате во недела, да седнете, да се раскомотите и да почувствувате барем мал скокот од сето она кое не опкружува.